Good evening, this is Peter Vartkovsky on 2NUIFM 103.7 in Newcastle in Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радиопрограма. Вечерва имате прилика да слушните најнови сообщени од Ньюкасел и околината, поважни вести од Македонија и вашите желби честитки. За сите горе наведени редослени програми со вас е вашиот уредник и водител на македонската радиопрограма Пеце Вртковски. На Великден сум се заљубил, на тој голем ден христијански. Ајде Боже ти ми помогни, кажи каде да ја најдам. Ајде Боже ти ми помогни, кажи каде да ја Јасне сум видел, што на велик ден се нас собрал. Мили Боже, ти ми помогни, кажи каде да ја најдам. Мили Боже, ти ми помогни, кажи каде да ја најдам.
Продолжуваме со вашите сообщения од Нјукастел и околината. Сообщение од свештеникот Пецо Петровски. По повод најголемиот празник над празниците, како го нарекуваме, Христовото Воскресение празникот Велик ден. Празнувањето почнува од утре недела, 1 април, кога е свеченото влегување на Господа Исуса во градот Ерусалим. Празникот Цветници. Службата започнува во 9 сатот. После службата се поклонува на честниот и животворен крст Господов. Сабота, 7 април. Благовештение. Службата во 9 сатот се бајлето. Сабота вечерта, 7 април, во 12 сатот ноќта. Служба во чест на големиот ден, Велик ден. После службата, првата причест во 8:30 сатот, недела се бајле. Утрена служба и пречист. Понеделник, 9 април, втор ден, Велик ден. Службата од 9 сатот се бајлето. Вторник, 10 април, трет ден, Велик ден. Службата од 9 сатот се бајлето. Нека се од Бога благословени деновите кои ги славиме со многу здрави и среќа. Продолжуваме со другите сообщенија. Се организира стрецело од страна на Македонското културно метничко друштво Стив Наумов од Нјукастел и тоа во недела на 6 мај на денот Ѓурѓовден во Меджик паркот игралиштето со почеток во 10 сатот со бајлето се до касно после пладне. Ќе има одлична музичка група Деспина од Сидне. Исто и нашата игрорна група Стив Наумов ќе настапи со сплетовите под кореографот на Добре Колевски. Влезот е бесплатен, сите сте добро дојдени. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Борис Колтовски на 49-68-46-49, а полните да ги донесите кај Борис во недела на 15 април. Среќен празник и многу среќни, весели, просперитетни великденски празници на сите слушатели му посакуваат радиостаницата со цел персонал. Заедно со водителот на Македонското радио Пеце Вртковски, како и управата на Македонска заедница овде во Нјукастел, управата на Пензионерското друштво Гоце Делчев, управата на Дневната грижа Дајке, управата на Женската секција од Нјукастел, управата на фудбалскиот клуб Нјукастел Македонија Меджик и управата на фудбалскиот клуб Македонско Сонце и сите други организации што се под нашата црковна Општина Света Богородица овде во Нјукастел. На сите му посакуваме љубов, среќа и мир во домовите. Сега одиме со понови вести од Македонија. Велик ден, Христос воскресе. Со овие зборови го поздравила Марија Магдалена, царот Тиберије, која по Христовото воскресение, патувајќи и благословувајќи го Христа, допатувала до Рим. Давајќи му црвено јајце, таа му рекла: Христос воскресне. Обвинувајќи го пиката за неговата неправдина осуда на Исус. Празникот на Христовото воскресение во великденските песни се нарекува празник на празниците. Првите христијани секоја недела го прославувале воскресението, но од крајот на првиот век се појавило годишно одбележување на Христовата смрт и воскресението кое добило име Пасха. Обичаите кои европскиот народ ги поврзува со Великден потекнуваат од прехристијанските времиња. Меѓу тие обичај е и шарењето на јајцата. Јајцето како символ на животот. На Великден му претходи подолг подготвителен период од 7 седмици. Тоа е времето на Великденскиот пост. Се готви за Великден, се чисти куќата. Најважна работа во четвртоко и во саботата било боењето на јајцата. Вапцаните јајца се јаделе не само на Великден, туку и потоа се до Света Троица. Се верува дека јајцата кои се вапцуваат во четвртокот пред Великден долго траат. Јајцето представувало символ и извор на плодородноста. Исто така јајцето символизира жртва, принос, молитва кон Бога. На великденските јајца им се припишувале својства на Амајлија, за што сведочат и нивните називи – чувар, стражар. Се верувало дека вапцаните јајца ги штитат домот и семејството од болести и од зло, и затоа првото јајце што ќе се вапцало се чувало дома цела година. Се чувала и водата,
во која што се бојале јајцата и таа се сметала за лековита. Велипеток и Велја Сабота се денови непосредно пред Великден. На Велипеток се држал строг пост. Тој ден се изведувало ритуално хранење на домашните птици и на свињето. На Велја Сабота жените готвеле и се спремале за празникот. Се сметало дека ако тој ден се измиеш со вода во која има вапцено јајце, ќе бидеш здрав и жив. Најважен црковен празник. Великден е еден од најважните црковни празници. Се празнува три дена, недела, понеделник и вторник. По црковната служба почнувала празничната веселба. Луѓето се собирале во групи, пееле, играле, се маскирале. Посебно големо значење се давало на Великденската трпеза, иако не била толку богата како Божикната. Гозбата се почувала со поскоро, со поскура или со јајце, или со сирење или мешано вино, јајце, леп, коприва, цветот, дрен. Во секој случај, задолжително на масата се наоѓале јајцата. Како што било обичај да се пече ритуално лепче од пресно или од кисело тесто, Великденник. За да се заштити семејството од зли сили, жените што го замесувале тестото си ставале гранче од босилок зад увото. Многу обичаи биле поврзани со бојањето на јајцата. Насекаде бил расширен обичај да им се даруваат јајцата на сите што ќе го посетат домот во текот на празникот. Децата измислувале разни игри со јајца, се чукале со нив, фрлале парички на јајцата и слично. Во великденските обичаи се забележуваат и елементи на култот на предците првиот или вториот ден по Великден. Жените одат на гробовите на своите блиски, носат јадења приготвени за Великден, црвени јајца. Во различни делови на светот има разни обичаи за Великден, но едно е исто за сите христијани, бојање на јајца, свечено украсени куќи и празнично обединување. Црвената боја, симбол на света крв по тржествена богослужба. Луѓето држат во своите раце црвено вапцано јајце, кршејќи ги меѓусобно јајцата изговараат «Христос воскрсе», а на ова реплика се одговара «На вистина воскрсе». Внатрешноста на црвеното јајце го представува Христос, а неговата душа го представува гробот во кој е положен. Црвената боја пак ја представува Христовата света пролеана крв. Што треба да се прави на чист понеделник и следните денови од Великденскиот пост? Денеска започнуваат Великденските пости. Денот на прочка е чист понеделник кога почнува големиот Великденски пост. На овој ден се чисти куќата, децата и возрастните се бањат, шишат и бричат. Особено се внимава садовите за храна да се измијат и испоснат од мрсното. Во минатото тоа се правило со брашно или пепел и со подолго вриење. За време на Великденските пости покрај вообичаните конзумирана храна од растително потекло, житарици, зеленчук и овешје, постојат и одредени карактеристични продукти што се подготвуваат само за одредени денови за време на постите. Во текот на седумнеделниот период на Великденскиот пост има повеќе празници. Во првата недела од Великите пости, од понеделникот до средата се деновите наречени тримери, кога не се конзумира никаква храна ниту течност. Одредени продукти од храната се подготуваат за денот по завршувањето на тримерите, што е третиот ден од почетокот на Великиот пост. Во средата, кај оној што ги држел тримерите и каде што имало млада невеста, доаѓале гости. Домаќинката за таа прилика има подготвено варена пченица со конопни зрна, ошав, компот од црни сливи и друго сушено овошје, јаболко, суво грозје, диви сливи, кравајче од пченично брашно, замесено со пепелница, украсено со бомбони. Се месело исто така и пита зелник со зелје, од одзгора посолено со сусам, додека на дното од тепцијата се ставале цецкани ореви. Задолжително за таа прилика како пијалок се носело и боза. Гостите што доаѓаат на посета исто така носеле боза, кравајче и пченица.
Во ова прилика се купувало и сезонско овошје, особено портокали. Првата сабота после прочка е празникот Тодорова сабота, Тодорица, а саботата пред Велигден е Лазарова сабота, а во неделата се цветници. Празникот Благовештение кој секогаш е на 7 април. Почитуваме слушатели. Продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната Земјо Македонска. На нашите сакани родители, исто така син и снаа Крис и Кристина Велјановски, му ги честитаме роден деновите, исто му посакуваме многу здравје, голема среќа и весела иднина со сите најблиски. Овие се искрени од се срце желби посакани од нивните најмили, ќерката Оливија и синчето Доменик, како и дедо Томе и баба Лена Велјановски. Земјо Македонска, поздравјавам те. Земјо Македонска, поздравјавам те. Земјо Македонска, земјо турско-ропска Македонијо, уважавам те. Земјо Македонска, земјо турско-ропска Македонијо, уважавам те. Македонио, ти оставаш гроб, твој душман ке влезе,
Со песната «Македонија не ја даваме», со наискрени желби и честитки, му ги честитаме редноденовите на нашите Крис и Кристина, воедно му посакуваме среќни, весели, долги години заедно со сите најблиски и најмили. Овие убави честитки се посакани од братот и девер Стив, Сната, Јатрва, Тања и милите внуци Скай, Фајт и Илај, сите Вејановски. Народе,
почитувани слушатели, продолжуваме со вашите желби и честитки со песната «Велат не нема». На поштованите брат и сна Крис и Кристина Вејановски му ги честитаме роденденовите. Исто така многу здравје, голема среќа и успех во заедничкиот живот заедно со сите свои најмили и најсакани. Тоа се желби спратени од сестрата Светлана со Мак, внукот Джошуа, како и внукот Ник со Рена и малата Изабела Петров. Со песната «Мила Македонио». Честитки по повод големиот празник Великден и многу среќни великденски празници на сите слушатели на нашето македонско радио овде во Њукастел и пошироко, каде и да се, му честитат комитетот на ВМРО од Њукастел. Со песната, како што рековме, «Мила Македонио».
Доаѓа Великден, наш убав празник, празник на празниците. Христијани верниче, да тој ги склоти воедно, им вдахна Божја љубов. Ангелски поздрав праќа, сите да сме како браќа, по дух и по вера. На велик ден, кога Исус Христос воскресна, Исово смрта, смрта ја победи. За Божи благослов. Вера, љубов и надежда ве прати цел живот, цел живот се до вечноста. На велик ден, кога Исус Христос воскресна, Исово смрта, смрта ја победи. Почитувани слушатели, уште еднаш да ги проследиме сообщенијата од Ньюкастел и околината. Вечерва, сабота, 7 април, во 12 сатот, ноќта, служба во чест на големиот ден, Великден. После службата, првата причес во 8:30 сатот, недела, сабајле, утрена служба и причес. Понеделник, 9 април, втор ден, Великден. Службата во 9 сатот, сабајлето. Вторник, трет ден Великден, службата исто така од 9 сатот сабајлето. Нека се од Бога благословени деновите кои ги славиме со многу здравје и среќа и мир. Продолжуваме со другите сообщенија. Стретцело. Се организира стретцело од страна на културно-уметничкото друштво Стив Наумов од Ньюкастел и тоа во недела на 6 април, се извинувам, во недела на 6 мај, на денот Ѓурѓовден, во Меджик паркот, игралиштето со почеток во 10 сатот сабајлето до касно после пладне 4 сатот. Ќе има одлична музичка група од Сиднеј Деспина. Исто нашата игрорна група Стив Наумов ќе настапи со неколку сплетови под раководство на хореографот Добре Колевски.
Влезот за овој ден е бесплатен, сите сте добро дојдени. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Борис Колтовски на 49-68-46-49, а полните да ги донесите кај Борис во недела на 15 април. Среќен празник и многу среќни, весели, великденски, просперитетни празници на сите слушатели му посакуваат радиостаницата TUNUA FM со цел персонал и водителот на Македонското радио Пеце Вртковски, како и управата на Македонската заедница овде во Ньюкастел, управата на Пензионерското друштво Гоце Делчев, управата на Дневната грижа Дајке, управата на Женската секција, управата на Фудбалскиот клуб Ньюкастел Македонија Меджик и управата на Фудбалскиот клуб Македонско Сонце и сите други организации што се под нашата црковна општина Света Богородица овде во Ньюкастел. На сите му посакуваме љубов, среќа и мир во сите домови. А сега продолжуваме со поновите вести од Македонија. За празниците Благоец и Цветници дозволена била употреба на постни меса во кои спаѓаат рибата и полжавите, рибата печена или пржена на масло или подготвена со ориз или пак со запржен кромит и суви црни сливи, била скоро задолжително подготвувана во овие денови. Полжавите се печеле или се вареле како готвено јадење со зеленчук. Сепак, Великденскиот пост не значи само одрекување од храна. Важен е и духовниот пост. Верниците во деновите на постот треба да се воздржат од лоши мисли и дела и да се обидат да најдат духовен мир. Ако планирате нешто во природа за Великденските празници, најдобро е тоа да го направите во недела или понеделник, бидејќи со стартот на продолжениот Великденски уикенд, продолжуваме нешто за Великден. Великден е најтешкиот празник. Еве што треба да правиме за тие празници. Воскресение Христово Великден. Именден празнуваат Величко, Велика, Велјан, Воскресија, Атанас, Анастасија. Денот на Христовото Воскресение Великден е не само најголемиот, туку и најстар христијански празник што се празнува од вториот век. Тоа е суштина на христијанството. Потврда и на самата вера, зашто, како што рекол свети апостол Павле, ако Христос не воскрснеше, празна ќе беше и нашата вера. Затоа на Велиден пееме: Христос воскрсна од мртвите, со смртта, смртта ја победи, и оние што се во гробовите, живот им дарува. Со право, повеќе мина истражувачи истакнува дека, ако не постоеше Христовото воскресение, тоа требаше да се измисли, зошто ако Христос не ја победеше смртта, тогаш човековиот живот ќе немаше смисла, ќе беше само едно долго умирање од раѓањето до смртта, но и на човекот во тој период ќе му беше се дозволено, ќе царуваше неморалот и другите негативни демони. Всушност, Исус Христос и се јавил во едно такво пресудно време кога зацарувале неморалот и расипништвото. Кога човештвото се нашло на беспајке, јавувајќи се со својато учење, Исус објавил дека е пат, вистина и живот. Но наместо да биде прифатен и величан од страна на тој, од Бога избран еврејски народ, тој ист народ за него побарал распнување како за најголемите разбойници. Зошто Исус не бил разбран и не бил прифатен. Еврејскиот народ кој со помош на Бога се ослободил од египетското робство, западнал под друго робство, римското. Тој народ очекувал водач силен и агресивен, кој ќе го поведе во борба со слобода и за слобода. Исусовото учење имало друг карактер. Тој преповедувал друг пат до слободата и вечниот живот. Нашиот народ со подолги и подготовки и со посебна разбуда го пречекувал овој празник. Сепак, со Великден се поврзани помалку обичај, отколку да речеме со Божик или со Ѓурѓовден. Истражувачите на овие обичаи сметат дека причина за тоа е фактот што Великден не е поврзан со одреден датум, како што е тој случај со споменатите и некои други празници. Туку со секоја година го менува датумо.
на овој празник му предходат долгите велигденски или велики пости, кои што траат цели 7 недели, не сметајќи ги сирупосната недела, која е една недела пред прочка, и месопусната недела, една недела пред неа. Востановен уште во апостолски времења, за да биде оформен во денешната форма до 4. век, постот има цел христијански да се подготва за достојно прославување на празникот. Во текот на овие велигденски пости, преку самоконтролата, преку сами разни самоодречувања, откажување од телесни задоволства, од обилна и пред се мрсна храна, преку контролиране на страстите, откажување од веселби, песни и слично, човекот во страданията се доближува до својот спасител. За сопримањето на честната причесна, на самиот ден, Великден, рано наутро, да се идентификува со него, јадејќи ја на фората, што го представува Христовото тело, и пиејќи го виното, што ја представува неговата крв. Кај нашиот народ постојат повеќе пословици и поговорки во кои се споменува Великден. Така, например, се вели «Секој ден не е Великден» или «Катаден Великден не бидува», «Ден за ден дојде и Великден» или «Великден голем ден», «На Великден, на благ ден» и така натаму. Со што се укажува не само на фактот дека Великден се чека со посебна возбуда, туку и на значењето на овој празник. Великден е центар на повеќе празници, познати како празници со непостојан датум или како циклус великденски празници. Нивните датуми кои што се менуваат секоја година се зависни од Великден и се определуваат од како ќе биде одреден неговиот датум. Прочка или проштеник поклади е секогаш 7 недели пред Великден. Првата сабота по прочка е Тодорова сабота, Тодорица. Неделата пред Великден се Цветници. Саботата пред Цветници е Лазарева сабота, Лазарица. 40 дена по Великден и секогаш во четврток е Вознесение, Спасов ден. 10 дена по него или 50 по Великден е Духов ден, Педесетница. На половина меѓу Великден и Педесетница, односно на 25-тиот ден, секогаш во среда е празникот Преполовение, што народот го вика Руса среда. Самиот чин на воскресението на Исус Христос им дава смисла и на некои други празници од христијанскиот календар, како што се Божик, денот на Христовото раѓање, потоа Светото благовештение, благовест, преображение, Крстов ден и друго. Бидејќи Великден во разни цркви се празнувал на разни датуми, царот Константин го свикал во 325 година првиот вселенски собир во Никија, на кој се расправало по ова прашање и се донесени некои решенија. Но, правилата по кои денес се одредува датумот на кој се паѓа Великден се дефинирани дури во 526 година. Според овие правила, Великден е секогаш по пролетната рамнодневница во првата недела по полната месечина. Секогаш е во недела, но не смее да се совпадне со денот кога евреите го празнуваат Пасха, ниту да биде пред него. Ако е пред Пасха, Великден се одлага за првата недела, последната полна месечина. И ако се совпада со ист ден, се одлага за следната недела. Значи, Великден може да се падне на 35 датуми од 22. 3. 4. до 25. 4. Што значи 2 дена по Ѓурѓов ден. Великден е продолжение на старозаветниот еврејски празник Пасха, кој евреите се уште го празнуваат во чест на ослободувањето на еврејскиот народ од египетското робство. Буквално значењето на зборот Пасха е премин и се однесува на преминување на еврејскиот народ од Египет во Израел. И во христијанството Пасха значи премин со Христа од смртта во животот и од земјата кон небото во вечниот блажен живот. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, голема среќа и убав успех до идната сабота во истото време.